Почитувани, добре ни дойдовте на втория ден от Светското първенство в футбол в Катар. Второ издание на Корнер, втор ден на 22-то издание на Светските първенства в футбол. Велам второ издание на Корнер, а Корнер е специализирана емисия посветена на Светското првенство и на ништо друго. На сето оно што се случува на Светските првенства, на сето оно што поминало и оно што доправа треба да дое. Отварањето помина спектакуларно, некаде околу 70.000 публика, меѓутоа, некаде пред крајот на надпреварот помеѓу Катар и Еквадор, на трибините од два имаше па што 10.000 навивачи, затоа што и тоа повеќе беа еквадорци, бидејќи нели Еквадор го доби првиот надпревар оне на отварањето против селекцијата на Катар. Катар со поразот од 2-0 против Еквадор стана првата репрезентација домакин што го загубило над преварот на отварањето на светските првенства. Досега ниту една земја домакин немаше загубено над превар на отварањето. Катар стана првата. Значи, веднаш почна со суривање, но на неславни рекорди. Значи, Катар, Еквадор 0-2, 2 гола на Енер Валенсија, 2 гола на нападачот на Фенербахче, 2 гола на човекот кој што покрива овие два, последните 3 гола за Катар на светските првенства, исто така ги даде тој. Енер Валенсија. Да сме здрави и живи, да се надевам дека ќе гледам уште негови голови на ова светско првенство. Надпревар број 2 на светското првенство, надпреварот помеѓу Англија и Иран. Морам да кажам, се шпекулира дека нема да игра Джеймс Медисон од Лестер поради повреда на коленото, а и Кайл Уокер е под знак прашалник од Манчестер Сити, под знак прашалник заради повреда на мускулот. И гледајќи го средниот ред на Англија, навистина не можам да се зачудам колку силен состав имаат англичаните. Тука се еден Джад Белингем од Борусија Дортмунд. Тука е Ерик Дајер, тука е Фил Фоден, тука е Конор Галагер, Джек Грилиш, Джордан Хендерсон, Джеймс Медисон го спомнав, Мейсон Маунт, Деклан Райс, Келвин Филипс, Бакајо Сака и така натаму. Сите овие како поддршка на само четворица нападачи во списокот на Герет Саутгейт. Тие четворица се Хари Кейн, Рахим Стерлинг, Каум Вилсон и Маркус Рашфорд. Меѓутоа, и овиот везниот ред знаат ите како да бидат опасни по противничкиот гол. Значи, втор надпревар на светските првенства играат 5-то пласираната според ФИФА и 20-то пласираната според ФИФА селекција на Иран. И селекторот на Иран има своји проблеми. Најверојатно нема да игра звездата од Байер Леверкузен Сардар Азмун, кој што е повреден. Тоа е надпреварот број 2. Веднаш по оваа емисија ќе имате можност на оние канали што пренесуваат светско првенство да го проследите и надпреварот број 3. Тогаш ќе играат 18-то пласираната против 8-то пласираната на ранглистата на ФИФА. Ке играат Сенегал против Холандија. Сенегалците ке го немаат фудбалерот на Милан, Балотуре Фоде, или Фоде Балотуре, поради повреда, а најверојатно ке го нема и Абду Диало од Лајпциг поради повреда на коленото. Интересно, Сенегал е рангиран како првопласиран од Централноафриканската зона, а за нив ова е второ учество. Се сеќавате сигурно на пеналите што ги пуцаа со Египет, да не го повторам, да не ја повторам случката на Садио Мане и Мо Салах. Меѓутоа, токму Садио Мане е под знак прашалник исто така за овој надправар. Интересен податок, сите можни лекари се консултирани, викнати, меѓутоа сенегалците викнали надри лекари,
во наводници врачеви, племенски врачеви кои што се обидува да го способат на не за овој натпрен, но тешко дека фудбалерот на Бајер Мюнхен ќе се најде во составот. Едуард Менди од Челзи и Калиду Кулибали, исто така од Челзи, се останатите звезди на Сенегал. Холандија пак најверојатно ќе биде без Мемфис Депај поради повреда. Селекторот Луи ван Гал, затоа пак ќе ги има Матијас де Лигт од Бајер Мюнхен. Во составот ќе му биде и Вирџил ван Дајк од Ливерпул, како и Френки де Јонг од Барселона. Денешната програма ќе ја завршиме со четвртиот надпревар, во кој што ќе се сретнат 16-то против 19-то пласираната на FIFA ранг листата. Соединетите американски држави се 16-ти, инаку тие се второ пласирани според северноамериканската CONCACAF зона. За нив ова ќе биде 10-то учество, но последен пат беа 2014-та. Звезди на тимот се Кристијан Пулишич од Челзи, Джовани Рејна од Борусија Дортмунд, Вестон Мекини од Јувентус, но под знак прашалник е Лука де Торе, Лука Дела Торе од Селта Виго, кој има повреда на мускулот. Змејовите или велшаните не се нешто бог знае што, 12-ти се на УЕФА листата, 19-ти на FIFA. Второ појавување на светските првенства, прво им беше далеч од 1958 во Шведска. Роберт Пејџ е селекторат, звезди се па очекувано, кој друг ако не Герет Бејл, кој игра во Лос Анджелес, потоа младиот Даниел Джеймс, дете од школата на Манчестер Юнайтед, кој настапува во Фулам, и играчот на Бурнемут, Кифер Мур. Тоа се трите надпревари што се играат денес. Од утре, значи од вторник, стартуваме со по 4 надпревари дневно. Термините за одигрување на овие надпревари се 11, 14, 17 и 20 часот. Значи, ќе се играат по 4 надпревари на ден. Ќе имате можност да ги следите сите, барем на оние канали кои што го пренесуваат светското првенство. Утре првиот надпревар, Аргентина против Саудиска Арабија. Аргентина е рангирана како трета во светот, Саудиска Арабија како 51. Во редовите на Аргентина најверојатно ќе го нема Кристијан Ромеро од Тотенхем, кој има повреда на мускул, под знак прашалник и Папу Гомез од Севиља, кој исто така има повреда на мускул. Сепак аргентинците, предводени од Лионел Скалони, го имаат еден Лео Меси од Парис Сен-Жермен, еден Анхел Ди Марија од Јувентус, Джовани Ло Селсо од Вилјареал и редица други звезди. На спротивната страна, Саудиска Арабија ги има Салех Ал-Шехри од Ал-Хилал, од Саудиска Арабија, Салем Ал-Давсари, исто така настапа во Ал-Хилал, и Салман Ал-Фараж, исто така настапа во Ал-Хилал. Меѓутоа, тренер, селектор на Саудиска Арабија е французинот Ерве Ренар, кој што ја води селекцијата од јули месец 2019-та. И вториот надпревар, ќе го кажам и вториот, бидејќи за следните два, здравје, утре ќе говориме, нели? Вториот надпревар е помеѓу 10-та и 30-та селекција во светот. 10-ти се данците, за кои што ова ќе биде 6-ти настап, ќе бидат предводени од селекторот Каспер Хјулманд, која превзеде селекцијата во август 2020-та, а главни звезди се Кристијан Ериксен од Манчестер Юнайтед, Јоаким Меле од Аталанта и се по-добриот Микел Дамсгард од Брентфорд. Ќе биде интересно. Под знак прашалник, најверојатно нема да игра, фудбалерот на Унион Берлин, Фредерик Ронол, поради повреда на мускулот. Тунис пак, сега за сега нема некои посериозни проблеми. Звезди на тимот се Вахби Казри од Монпелје, Мейбри Ханибал или Ханибал Мейбри од Бирмингем и
Али Малул од Ал-Ахли, Египет. Значи, тоа се нападачите кои што... мислам, играчите кои што се звезди во тимот. И пред, непосредно пред почетокот нова емисија, ми стигна информација. Французите имаат се поголеми и поголеми проблеми. Прво, знаете што ги снајде, како ги снајде, сега најверојатно остана и без втората звезда на Реал Мадрид, Едуард Камавинга. И тој на последните тренизи се пожали на повреда и сега дали ќе игра, како ќе игра, тоа е под знак прашалник. Значи, се поголеми проблеми за луѓето од францускиот табор. Што да правиме? Тоа е фудбалот. Ако за некои значи нешто, морам да проговорам и за уште нешто. Се сикавате, нели, за шпекулациите околу првиот надпревар меѓу Катар и Еквадор. Наводно, катарците дале 7,4 милиони долари за Еквадор да го загуби надпреварот, првото полувреме да заврши 0-0, па потоа во второто полувреме Катар да даде гол и да слави со минимални 1-0. Меѓутоа, сето тоа падна во вода благодарение на Енер Валенсија. Енер Валенсија постигна гол кој беше поништен заради сантиметарски офсайд, и беше офсайд. За оние кои што не го разбираат многу фудбал, одлуката е симптоматична, меѓутоа одлуката се беше на место, тука нема мрдање. Потоа пенал, чист како солза, си го реализираше Енер Валенсија, и потоа уште еден гол за 2-0, она кај конечни во второто полувреме рутински, и тука веќе нема што. Морам да кажам дека еквадорците за време на надпреварот скандираа сакаме пиво, сакаме пиво. Знаете дека властите во Катар забранија да се служи пиво за време на фудбалските надпревари. Меѓутоа, исто така, донесена е одлука дека може да се точи безалкохолно пиво. Меѓутоа, безалкохолно пиво и останатите алкохолни придружни пијалоци за време на фудбалските надпревари не се тоа што е. Не, да немаме некои недоразбирања. Не знам што друго да ви кажам, онака за почеток, еве, може би да истипуваме што ќе биде, како ќе биде, типовите за надпреварите, а ако така може да се каже, само да кажам дека Дидие Дешамп во составот на Франција ќе ги нема еден Пол Погба, еден Нголо Канте, Кристофер Накунку исто така се повреди во Катар на подготовките, односно на тренизите, Карим Бензема се повреди на еден од последните тренизи, Рафаел Варан е во тимот на Катар, но се уште не е заздравен од повредата, така да... Ете, заедно со сега Едуард Камавинга, Дешамп има силни главоболки предпоставувам. Да ги истипуваме, нели, надпреварите, барем овие кои што ги спомнавме за денеска. Англија и Иран, што се однесе до мојот личен тип, е, што знам, да речеме, кет тим еден. Значи, по корист на Англија, англичаните да победат и да дадат два гола. Сенегал, Холандија, многу интересен надпревар според мене, и јас би го одиграл било кога икс. Ај, така да кажем. Вечерниот надпревар помеѓу Соединетите Американски држави и Велс, исто било кога икс. Утрешниот надпревар Аргентина, Судиска Арабија, Кец 3+, и Данска, Тунис, е... Многумина мисла дека тунижаните се аутсайдери, но било кога икси на овој надпревар, пак ќе видиме што ќе се случи, како ќе се случи. Не мора да ме слушате. Јас ќе изиграм така, како вие ќе се изиграте, тоа си е ваша работа.
Да се надеваме дека ќе погодам, ќе се покажам како добар прогнозер, меѓутоа здравје Боже, ако промашиме, како велат утре, нов ден. Останете во добро здравје и во добро мисла. Се гледам утре 16:30. Корнер на КТВ.